Целите на меѓународните разговори драстично поевтинуваат. Од денеска поевтин роаминг добива Европската Унија за корисниците на мобилен телефон во Македонија. Разговорите ке поевтинат од 1 јули и тоа само со земјите од регионот. Второто намалување ке изнесува 30% за повик и 40% за интернет. Последното или трето намалување ке треба да стапи на сила од јули следната година, кога цените ке се доближат со оние од Унијата. Во овој што е регионалниот роаминг, кој што има подпишано Република Македонија со Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора, од 1 јули ќе има намалени цени во однос на предходните, и тоа за различни услуги во различен процент, и тоа се движи од некаде околу 30% за минута разговор до 40% за мегабит во роаминг. Рисевски вели дека има иницијатива и разговори со европските власти да се влезе во кругот на големото семејство, што ќе значи поевтини разговори за македонците со жителите од Унијата. Ние секако долго време сакаме да бидеме некако на некој начин вклучени пред да бидеме членка полноправна на Европската Унија. Неколку пати веќе досега со Европската комисија имаме разговарано за таа тема. Повторно има иницијатива која што е започната, меѓутоа се уште разговорите течат и не можеме со сигурност да кажеме дали во барем догледно време ќе може да рачунаме веќе бидеме вклучени во нивната регулатива. Најавите на Унијата се дека од 15 јуни 2017 година нема да има никакви дополнителни трошоци за роаминг, а телекомуникацијските услуги ќе се наплаќаат на иста тарифа како националната. Таксата за роаминг отпаѓа под услов телефонот во странство да се користи привремено, но останува можноста од страна на компаниите да наплаќаат за постојано користење на сим картичка во друга земја.